Точно знам кој стои зад оваа хајка, тоа се неколку парамедиуми, една мала структура во обвинителството, една мала структура на нереализирани обвинители и задње се приклучи заменикот министер за правда, што за мене беше изненадување. Сакам да ви кажам дека нашата сензибилизирана јавност доаѓа до степен на пуританизам. Денеска имав прилика, пред да дојдам кај вас, на кратко да ја видам колешката Ринчевиќ на телевизија, која кажа, има непотизам во смисла родител-дете во судствата, во обвинителствата и на други места. И која праша, дали мислите на претседателот на Советот Коле Штериев и Марија, рече, не, не, не. Жената се огради од тоа. И затоа ќе дозволите јас да бидам пристоен и никого да не напаѓам. Но сакам да ви кажам дека ова што сега се случи со Советот е многу бенигно. Ама многу бенигно. Во она што, ако јас почнам да кажам за некои состојби во одредени институции, дозволете да ви кажам. Се сомневате во хајка и така. Не се сомневам, сум сигурен. Пак, уште еднаш, моето прашање е многу едноставно. Зошто не бевте повнимателен? Не сметам дека ми фалело внимателност и јавност пред сите колеги, пред медиумите, вашата телевизија беше присутна, бев експлицитен дека нема судир на интереси.